Демек ќе знаат поарно од тебе. За сѐ што ти треба, за тоа што сакаш, за тоа што е најарно за тебе. И умот ќе ти го клукаат за да те убедат оти не знаеш која си, дека не знаеш ништо за било што, што среќна ќе те стори. Та секој правото ќе си го земе, иако никој не му го дал, да ти мудрува, да те убедува, умен да се прави онаму кај што не треба. И ќе слушаш на секое. Биди силна оти така треба. Биди кротка оти жена си. Биди мајка оти тоа ти е судено, биди стрплива кога на глава ти скокаат. Биди нежна со сите кои се груби. Направи вака, направи онака. Трпи, оти таму е спасот. Голтни горчина неправда, оти така голем човек стануваш. Свиткај ги плеките, оти така свиткана поубаво личиш. И така секој ден, од година во година, дури не ти се смачи и приблуе, дури не ти дојде преку глава од сѐ. Та да треснеш со раката на маса и на станување столот да го превртиш и да се развикаш колку што глас во себе имаш. Оти знаеш за себе да се грижиш и знаеш да мислиш за сама одлука за себе да донесеш. Каква и да ќе е, твоја да е. И да боли, ќе искрепиш. И да пржи, ќе истрпиш. Оти нема поубаво и поболно од човек сам за себе гајле да си бери. И да знае кога чекор назад да се врати, а кога со сета сила нанапред да поита. Нема поубаво и поболно од тоа свој и на своето да си останеш. Оти само себе кога се слушаш, само тогаш спокој те фаќа. И од него заживуваш, со него закрепнуваш. И токму тогаш, и само тогаш, од љубов се раѓаш. Во љубов со себе остануваш.